Се работи за една од најкритичните локации во населбата Бабин Дол и во населбата Гоце Делчев. Таа локација во минатото генерираше сериозни проблеми поради недостаток на атмосферска канализација. Истата е во фаза на изградба. Кога ќе заврши целиот проект, ќе излеземе со целосни податоци во делот на инвестиција, бидејќи излегоа дополнителни проблеми во делот на длабочината на ископот, кои што драстично го менуваат износот на планираните средства, но со тоа дополнително ќе излеземе со податоци во јавноста и ќе ве информираме. Секако, средствата се обезбедени во буџетот на општина Куманово и ова ќе биде еден многу корисен проект, бидејќи ако се сеќавате во минатото, по самата улица имаше голем број на наноси на песок, чакал и друг материјал, ова во иднина нема да се случува. Некаде околу 800 метри.